Македонија и Албанија да разработат детален план со јасно дефинирани рокови за заштита на Охридскиот регион. Бара УНЕСКО во ревидираните одлуки што ги донесе Комитетот за светско наследство на 44-та сесија во јули во Кина. Планот треба да се темели врз препораките на реактивната мониторинг мисија, а двете држави до феврари следната година до УНЕСКО да достават извештај за реализираниот напредок во спроведувањето на активностите. Истовремено се бара Македонија и Албанија до феврари 2023 година пред Центарот за светско наследство да достават извештај за состојбата во регионот, а доколку на 46-та седница на Комитетот на УНЕСКО не бидат отстранети заканите, останува отворена опцијата за поместување на Охридскиот регион на листата светски наследства во опасност. Во одлуката се наведува дека во изминатиот период дел од препораките се исполнети, но поголем дел не. Најголема загриженост Комитетот искажува на постојаната ерозија на светското културно и природно наследство, изградба на висококатници на крајбрежието, прекумерно искористување на брегот со несоодветна туристичка инфраструктура, недоволна вклученост на граѓанскиот сектор во креирање политики и носење одлуки и други забелешки. Охрид 4 децении го носи статусот град на УНЕСКО. И на годинешната 44-та сесија Комитетот даде уште една шанса да не биде впишан на листата светско наследство во опасност, зашто Охридскиот регион има рок од 2 години да го заштити универзалното богатство.